не се привлекува во Македонија, има настапи кај северни заподели, но и прави друштво и на Нина. Мислимо на сцената на Мисо Медитерана, ама си бекстейдж и даваш поддршка на нашите пејачи при поставо. Па да, дојдов првенствено не ви за Нина, која што е моја колешка од операција Триу. За македонците, Македонија од мене, велики полјубаш и поздрав, мала ни нормално да ги поздрав моите македонски представници на годинашниот избор. Ние за Евровизија, ова е за Будва. Мам се ги проблемите, знаеш како, давам интервјуе за останатите земји, али местам само... Што се бори македонскиот театр? Се сипло не сум бил Македонија. А кај се крие? Се крием во Белград. Не. Значи имам настапи, значи многу по Србија, по Црна Гора, повеќе во Хрватска, така да... Не да сапуваш. Па, ете имаме концерти, сега веќе во, на 10-ти овој месец имаме концерт во Подгорица, имали смо. Имавме во Бело Полје, пеја во Макарска, на некој фестивал во Хрватска, во Србија стандартно по некој дискотеки и сега мислам да се вратам конечно на домашен терен. Некде јули месец ми резервирам за да ми биде малце на домашен терен во Македонија, така да се надевам дека добро ќе бидам прихватен, дека никој не ме заборавил и со нова песна сега. Конечно, да тебе не разбира македонски, може ки преведеш така? Да, да, после теки. Ја вас се разумем. Ја сам со ним живела 3 месеца. Опа, само живејте имаше нешто повеќе или само цимери? Шта е добро, само цимери. Да, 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 само цимери и јако, јако добри пријатели. Се гарантирам. Ајде, че отива се мало људима да нагаѓају нешто. Како е Александар приватно? On je fenomenalan. Ja sam malo pre njemu komentarisala da jedna od najdražih osoba koje sam ja upoznala u operaciji Ljubi, zbog kojih mi je drago što može tamo bila, su prvenstveno Nina i Aleksandar. I want to spend my lifetime loving you. Ja sam Aleksandar Belog. Ja sam Sonja Bakić, vi gledate? Ajde, ja sam Facebook.